Преку Игри без граници до подобра меѓуетничка интеграција во образованието. Учениците од Општинското основно училиште Кочо Рацин и 12 ученици од Основното училиште Никола Карев од село Норово, Крушево, денеска преку најразлични игри, натпревар со велосипеди, се приклучија во одбележувањето на Светската недела на детето. Станува збор за прва соработка меѓу двете основни училишта во која наставата се одвива на два различни јазици, а има за цел зајакнување на меѓуетничката интеграција во образовниот процес. Мотото на денешната средба е „Градиме мостови, чекориме заедно“. Значи, целта ни е да ги сплотиме децата, да се почитуваат, иако се различни, значи, во јазикот и наставата која што ја изведуваат, но да продолжиме да се дружиме заедно и да развиваме соработка меѓу училиштата и од помалите или рурални средини, но и со сите деца кои што не го говорат мајчиниот јазик. Ова ни е прва ваква заедничка средба со училиште од друга општина. Сме во преговори понатаму да соработуваме со училишта во кои што наставата се изведува на друг јазик. Денес, причина што ние сме овде со група ученици и двајца други колеги е понудата од страна на Општинското основно училиште Кочо Рацин да земеме учество на МИО проектот, и денеска сме со 12 ученици, тоа се три работни групи, кои што сметам дека оваа соработка ќе ја продолжиме и во текот на целата година. Во интерес на децата, се разбира, и во интерес на училиштето. Не ми е прв пат да соработувам со друго училиште. Лани ние учествувавме на МИО проектот со Страшо Пинџур од Мало Коњари. Сметам дека ваквите проекти треба да имаат приоритет, да се продолжи понатака, бидејќи тоа е во интерес на децата. Се разбира и во интерес на промоцијата на самите училишта. Завршната активност на Основното училиште по повод Светската недела на детето е во петок со прием на првачињата во детската организација.